Како да стекнеме здрави навики и да се одвикнеме од нездравите? Оваа епизода ја посветуваме на 5 фази што секоја индивидуа ги поминува при успешното менување на навики. Начинот на однесување или нашите навики се продукт на индивидуалната или колективната активност и се можеби клучни за нашето здравје. Навиките, доколку се несоодветни, се главен ризик фактор за морбидитет и морталитет во светски рамки, односно се директно и силно поврзани со хроничните болести. Доктор Джеймс Прокаска со децении се занимава со навиките и е меѓу најрелевантните луѓе кога станува збор за оваа тема – промена на животните навики. Тој е еден од основоположниците на така наречениот транстеоретски модел на промена на навиките, можеби најкористен и највлијателен модел во клиничката психологија и јавното здравје. Според него, постојат 5 фази што секоја индивидуа ги поминува при успешно менување на навиките и тоа. Прво, преконтемплација. Состојба во која нема никаква намера или наговестување за промена на однесувањето во блиска иднина. Многумина во оваа фаза се несвесни за проблемот или пак го негираат. Второ, контемплација. Фаза во која поединецот станува свесен за проблемот кој постои и сериозно размислува за некаков начин да го надмине, но се уште не е доволно подготвен за превземање акција. Например, пациентот сака да го намали крвниот шеќер, но се уште не е подготвен да се откаже од одредени видови храна. Во оваа фаза најчесто се формира мотивот. Многу е значајно тој да биде на цврсти основи. Многумина во оваа фаза веројатно се уште истражуваат што треба да направат. Трето, подготвителна фаза. Овој период е периодот во кој се собираат информации и се планира. Подготвителната фаза е можеби најважната фаза, а речиси половина од луѓето ја прескокнуваат, па кај нив е огромен ризикот да им се вратат на навиките кои имале намера да ги надминат. Следно, акција. Фаза во која поединецот прави промени во однесувањето или средината со цел надминување на претходно детектиран проблем. Акцијата има потреба од енергија и посветеност, која најмногу зависи од мотивот и знаењето споменати во претходната фаза, но и од карактерот на човекот. И конечно, одржливост. Фаза во која луѓето работат на тоа да не се вратат на лошата навика и ги консолидираат придобивките. За надминатите навики кои биле и зависност, оваа фаза трае и од половина година до неодредено време од превземањето на првичната акција. Во секоја поединечна фаза се одвиваат така наречени процеси на промена, кои им помагаат на луѓето од психички аспект успешно да ја поминат фазата. Во контемплацијата процесите на промена се постојаната самоевалуација и зголемување на знаењето. Зголеменото знаење води кон зголемена свесност и рационална обсервација на состојбата. Например, следењето на јадењето за да се следи калорискиот внес, следењето на нивото на глукоза во крвта, читањето на составот на прехранбените производи и така натаму. Многу е важно да имате определено зошто ги сакате промените, односно да утврдите мотив или мотиви. Тоа ќе ви помогне да ги согледате добрите причини заради кои ја сакате промената, но тука природно ќе се јават и можните негативности. Така, ова ќе предизвика состојба на балансирање помеѓу за и против. Во оптималното балансирање ќе помогнат донесените рационални заклучоци пред се. Промената на било која навика не е воопшто лесен и наивен процес, особено не трајната промена. За да биде можна било каква промена, можеби најважната улога покрај мотивот е и поддршката од блиските. Без неа тешко дека било кој од нас ќе надмине некоја лоша навика. Затоа да бидеме поддршка некому во одредена ситуација, а во еден момент сигурно и тие ќе ни видат поддршка нам.